Заврши реконструкцијата на неколку локални патишта и улици на територијата на општина Новаци, согласно програмата која е донесена од Советот за тековната 2016 година. Вкупната вредност на овие градежни работи изнесува околу 6 милиони денари, а средствата се обезбедени од буџетот на општина Новаци и од Платежната агенција за поддршка на земјоделието на Република Македонија. Имаме завршено 3 километри Гнеотино Брод, исто така регионалниот пат, пограничниот 2360, спојување до манастирот Свети Архангел, а исто и асфалтирање плюс овие 3 километри и на 1 километар улици во Мариовскиот дел, а тоа е во Старавина, Зовиќ и во Арматуш. Тоа е веќе завршено. Паралелно со овие активности, во неколку села во општина Новаци се работи на неколку проекти, чии градежни активности се очекува да завршат до 15 ноември. Имаме тротоари во Новаци, во Добромир и во Ѓермијан. Имаме и канали за атмосферската вода во неколку села, тоа е во Долгобевци, во Горно, во Долно Агларци, во Добромири, исто така и во Ѓермијан и Бач. Ќе ги завршиме до 15 ноември. Исто така, на територијата на општина Новаци се работи на реконструкцијата на регионалниот пат 1311 Битола Новаци Рек во должина од 1 километар кој беше уништен од минатогодишните поплави. Станува збор за инвестиција вредна 30 милиони денари, а средствата се обезбедени од јавното претпријатие Државни патишта на Република Македонија. Градежните активности се очекува да бидат завршени за еден месец.